Изминатото деноноќие без проблеми во Гевгелија. До пладне денеска нема пријавено нови инциденти од страна на мигрантите кои се секојдневно во огромен број во овој регион. За нив, хуманитарни и невладини организации секојдневно се грижат за да ја добиваат неопходната помош додека се тука. Околу 700 сендвичи дневно се делат на мигрантите на железничката станица во Гевгелија. Невладината НОН, во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Црвениот крст, се на терен да подадат рака на изнемоштени легалци. Покрај храна им се дели вода и овошје и се обезбедува здравствена заштита. Тука секој ден доаѓаме и им помагаме на имигрантите за документацијава да се насочат кон полицијава и со храна. Секој ден од 400 до 700 сендвичи им делиме како хуманитарци и ако има нешто од децава или од болните, им даваме лекови и ги носиме по овие, речи ги, кај Црвениот крст и кај амбулантава, кај што е во центарот на железничкава станица. Од невладината НОН велат дека патот на мигрантите од Македонија до Србија е безбеден. Како што знаеме ние, преку Гевгелија нема некои проблеми вака воопшто, иако што тек-тук се случуваат акциденти, но патот е, чекаат, возат, ги зимаат овие, речи ги, потврдата што е за 72 часа, па после тоа и картиве ги купуваат и си поминуваат до Табановци. Иако Македонија им овозможи безбеден транзит на сите бегалци од Блискиот Исток и Африка во државата, сепак секојдневно настануваат и проблеми од нив. Наместо да чекаат на железничка, го искористуваат правото од 72 часа легален престој, па наместо на железничка, слободно шетаат во регионот. Последните неколку дена сѐ поголем е бројот на локалното население кое се жали од нередите направени токму од бегалците.